Ono što prethodnog robote su dodenite točki, snimanja teren i editiranje to na digitalniot model na terenu se odnesuješ na manuelno editiranje, odnosno formiranje na digitalni model na terenu onako kako što automatski softver odgodava. A podocno, manuelno se editiraše triagolnik po triagolnik. Ono što сега сакаме да го направиме е да зададеме одредени елементи кои ќе влијат при формирањето на дигиталниот модел, а при тоа да не одиме да ги менуваме триаголниците еден по еден или да бришиме страна по страна од мрежата со триаголници. За таа цел ќе ги искористиме во дефиницијата на дигиталниот модел на теренот имаме boundaries и breakpoints. Boundaries ни овозможува да го дефинираме подрачјето во кое ќе се формира дигиталниот модел на теренот, додека breakpoints ни овозможува да формираме линии, полилинии кажуваат каде теренот треба да се прекршува, односно каде треба моделот да се прекршува. Најпрво ќе започнеме со boundary, се потоа ќе продолжиме со breaklines, но претходно пред да одиме на тој дел, односно во едитирањето на моделот, треба да посочиме една ситуација. Во моментот кога го формиравме дигиталниот модел на теренот, зададовме група на точки кои од кој се формира моделот на теренот. Е сега, важно е да се каже дека тоа се точките, во конкретниот случај, точки од групата точки за DTM. И тие точки се земени за изработка на моделот. Оно што е важно е дека тие точки во суштина се ископирани во содржината на моделот. Како тоа ќе го видиме? Ако одиме на Edit Surface Style, на дигиталниот модел на теренот. Кога ќе се отвори прозорецот, имаме points, triangles, borders и така натаму. Ако ги исклучиме триаголниците и ги исклучиме points, гледаме дека имаме точки врз точки, односно плавите крстови се точките од дигиталниот модел на теренот, додека црвените кругчиња се точките од групата точки за DTM. Што сакаме тука да кажеме? Сакаме да кажеме дека во суштина плавите точки се направени копија на групата точки за DTM и ставени се во дигиталниот модел на теренот. Во случај да ги избришеме точките од групата точки за DTM, дигиталниот модел и понатаму ќе остане да формиран, причина што не сме избришале точка од моделот на теренот, односно од плавите точки. Сакаме да видиме како бришењето на една од овие точки за DTM би влијаело на моделот, тоа можеме да го видиме на следниот начин. Значи, ако го клучиме триаголниците, и ги оставиме точките. Еве, имаме точка. Конкретно оваа точка да дадеме за пример, која што ако ја избришеме како кого точка, односно како точка од групата точки за DTM, ништо не се случува на моделот на теренот. Моделот на теренот повторно станува ист, бидејќи во суштина моделот е креиран од точката со која е прикажана со плав крст. Доколку сакаме да избришеме точка која што ќе влијае на формирањето на моделот, тогаш треба да избришеме оваа плава точка. За тоа да го направиме, потребно е да го селектираме, да селектираме мрежата или било кој елемент од дигиталниот модел на теренот. Во Edit Surface имаме Delete Point. Delete Point ни е возможно да ги бришиме токму овие точки
кои припаѓаат на дигиталниот модел на теренот, ако кликнеме Delete Point, ќе да селектираме точката, моментот компјутерот е успорен, ако селектираме точката и кликнеме Enter, ќе забележиме дека мрежата од триаголници се менува, бидејќи ова точка веќе нема да постои во базата на DTM-от. Е, таа точка е избришена и е одстранета од базата во дигиталниот модел и затоа триаголниците се менуваат. Доколку сакаме да додадеме точка, за која имаме некакви сознанија на која кота треба да биде или сакаме тоа да вештачки да го изгенерираме, тоа еш повторно треба да го селектираме моделот на теренот, имаме Edit Surface, имаме Add Point. Add Point можеме да забележиме дека нека Select Point или локацијата и надредно не прашува која надморска висина ќе има точката. По дефолт ни дава вредност интерполирана од соседните точки, ќе можеме да зададиме вредност која ние сакаме. Тука ќе ставиме 967, да кажеме малце повисоко од соседните, 5. Кога ќе стисниме Enter, ќе се појави точката тука, а следствено на тоа и триаголниците ќе бидат редефинирани. Еве таа точка. Оваа точка која е сега додадена, ја нема во точката, во групата точки за DTM, но таа точка е присутна само во дефиницијата на дигиталниот модел на теренот. Исто така имаме можност да модифицираме или да поместуваме одредени точки. Еве Modify, која точка да модифицираме. Ова, евентуално, можеме висината да промениме и да кажеме дека висината на оваа точка не е 967,5, туку е 967,2. Во триаголниците ништо не се менува, но висински тоа го менува моделот. Те една опција интересна, а тоа е Move Point, значи можеме да изместиме точката, новата локација на таа точка е тука, следствено на тоа се поместуваат и триаголниците од тимото. Е сега, да се вратим назад на Boundaries и Breaklines. Во конкретниот случај имаме ситуација каде што дигиталниот модел на теренот има поширок опфат од она кој сметаме дека треба да го има, односно имаме локации 2 каде што немаме снимени точки, а при тоа софтверот не ги поврзува точките и создава триаголници кои создават нереална слика за моделот на теренот. Со користење на Boundaries можеме да го ограничиме опфатот на моделот, односно да посочиме локација до каде сакаме моделот да се создава од точките кои се внатре во тие граници. За тоа да го направиме потребно е да го дефинираме подрачјето кое сакаме да биде опфатено со моделот на теренот со полилинија. Таа полилинија ќе ставиме на некој леер. При тоа важно е да се оди од точка до точка, да не се клика надвор од постојните точки, бидејќи тоа ќе влијае на моделот на теренот. Односно, ако кликнеме надвор од некоја точка, тогаш ќе имаме на тој вертекс ќе има надморска висина 0 и тоа ќе влие на моделот на теренот. Еве со ова полилинија ќе го опфатиме целото подрачје.
ќе потрае, но можам да прескокнам неколку точки, бидејќи се работи само за... пример, како тоа треба да се работи. Овде се е битен одел, до каде ќе оди границата на подрачјето кое што ќе биде зафатено со моделот на теренот. Кажеме дека ќе оди тука. Бидејќи снапот е вклучен, компјутерот се успорува, се труди да се залепи на сега, еве, ако обрзаме ситуацијата, изцртаме ова црвена линија, која што представува затворена полилинија. И таа црвена линија го дефинира подрачјето во кое ние сакаме да формираме дигитален модел на теренот. Линијата е изцртана така да отфрланија делови кои ги сметаме за непотребни од моделот, но исто така, за пример, отфрла и еден дел од дното на моделот кој за кој имаме детално снимени точки, но не сакаме да формираме модел на теренот. Ако сакаме ова гранична линија, ова граница на подрачјето да ја аплицираме во дефиницијата на моделот, потребно е да одиме на талниот модел во делот Boundaries, десен клик, и да кликнеме на копчето Add и да ја пратиме, да ги пратиме пораките кои се оваат на екранот. Името, се бара името на нова линија, значи секоја група на bound на линии или на и на breaklines подоцна кои ќе бидат дадени треба да бидат именувани, не е битно какво име ќе оди. Еве овде ќе ставиме граница на DTM. Имаме повеќе опции, ќе го ја избираме Type Outer. Ok. Сега треба да ја селектираме линијата за која е дефиницијата. И одма можеме да видиме дека моделот практично е исечен до границите на линијата која е зададена. Ако ја исклучиме линијата, ќе видиме дека имаме модел на теренот. Со тоа што, оно што е интересно е дека тука моделот го сечи точно до линијата каде е повлечена линијата. Не изфрла цели триаголници, него само до линијата каде е, во однос на дворешните точки ги и на точките кои се внатре во подрачјето ги формира овие триаголници од кои се на границата на подрачјето. На овој начин имаме ситуација да имаме исечено подрачје согласно границите кои се посакувани. Тоа е едниот елемент за кој сега дискутиравме, вториот елемент е breaklines. Breaklines се линии и во моделот кои покажуваат каде теренот се прекршува. Тоа се обично идици на теренот, прекршување на некакво драстично прекршување на, да кажеме, идиците на патот, идица на брег на река и така натаму. Е сега, како да ги аплицираме тие ивици? Во конкретниот случај имаме по моделот ситуација каде што имаме каскада, односно скок на теренот од неколку метри. Еве тука како може да видиме. Имаме точки кои што се блиски една до друга, но се на големо висинско расстојање. Пример, точка
972, надморска висина 972,27 и одма до неа на кратко хоризонтално расстојание, точка 967,65. Мислинската разлика, значи, тука некаде е околу нешто помалку од 5 метри. И тоа се повторува. Еве, тука имаме 974,8 со 967, односто тука имаме 3,5 метри мислинска разлика и така натам. Значи, овде можеме да видиме дека кај овие точки, имаме точки кои се снимени на горната ивица и точки кои се снимени на долната ивица. Оно што можеме да направиме за да му помогнеме на софтверот да ги формира триаголниците онака како што треба и онака како што би се формирал добар дигитален модел на теренот, потребно е да повлечиме две линии, односно горна и долна ивица. Горната ивица ќе повлечиме на точките кои се со повисока надморска висина, 972,2, значи тоа се точки од горната ивица на теренот. И тие би требало да се поврзани меѓусебно со полилинија, бидејќи во суштина тие точки покажуваат каде теренот се прекршува. Овде кликнав настрана и ова не сме се случи. Зошто е битно ова точка да не остане тука? Бидејќи, ово прекршување на линијата е на надморска висина 0. Значи, ова е вертекс. Доколку го ставиме така, ќе имаме моделот на оваа локација ќе се спушти на 0 надморска висина. Бидејќи, котите од вертексот се дел кој што се формира моделот исто така. Значи, залепивме на точката на која треба да биде и можеме да продолжиме со друга линија. Можеме да искористиме повеќе од една полилинија. Тоа не обврзува да е една затворена, може да бидат повеќе парчиња од полилинии. Тука исто точка од горната ивица. Повторно точка од горната ивица. Компјутерот се успорува од некоја причина и заради тоа вака споро се движи курсорот. Поставиме дека овие две линии кои ги цртавме, учително и ова, се линии кои поврзуваат точки од горната ивица на каскадата, но тука имаме и точки од долната ивица на каскадата и тие е потребно да ги поврзиме со полилинија. Овие полилинии ќе ни помогнат при формирањето на моделот на теренот, односно полилиниите ќе станат страни на триаголниците. Ниједна полилинија нема да биде пресечена со триаголник и соодветно на тоа страните на триаголниците ќе бидат направени на тој начин да не се пресекуваат со полилинијата, односно да се правец на полилинијата. Како точките се поврзани со полилинија, така ќе бидат поврзани и со мрежата од триаголници. Доволно.
Значи имаме линија од долна и линија од горната ивица на каскадата. Е сега, оно што можеме да забележиме е конкретно во оваа ситуација. Полилинијата, брейклајнот, пресекува страна на триаголникот. Кога ќе аплицираме овој брейклайн, ќе видиме дека ваква ситуација нема да имаме, односно токму тие локации ни се проблемите кои не го прават моделот лош. Еве тоа, да го видиме за што се работи. Токму тоа е овој дел, каде што имаме. Лоши триаголници. Ова е горната ивица од каскадата. Значи овие точки треба бидат поврзани со една линија, додека овие точки кои што се долу на долната ивица од каскадата треба да бидат поврзани со втора линија. Сега имаме ситуација каде што точките не се поврзани со брейклајн, односно во дефиницијата на дигиталниот модел на теренот не учествува брейклајнот. Но по аплицирањето на овие две полилинии кои се повлечени, ќе видиме како оваа ситуација ќе се промени. Ајде да го направиме тоа. За да ги додадеме breaklines, идеме на breaklines, десен клик, add, се појава овакво прозорче. Можеме линија од каскадат, но е повеќе типови на breaklines, имаме стандардни, proximity wall, from file non-destructive. Оно што најчесто го користиме се стандард, тоа се полилинии, односно breaklines, кои влијат врз моделот директно со котите на нивните вертекси. Wall е линија која ни овозможува да прикажеме каде има некаков вертикален промена на теренот, односно каде теренот во вертикала се издигнува за одредена висина. И тоа е буквално кога имаме некакви вештачки изградени ѕидови, кога сакаме тоа да го прикажеме, па ги влечеме линиите таму каде што се наоѓа ѕидот и му додаваме висина на ѕидот. Но во конкретниот случај ќе искористиме стандард breakline. Океј. И оно што сега треба да направиме е да ги зададеме кои се тие линии кои влијат во моделот. Ова се двете линии, имаме уште едно парче. Значи, три полилинии. Е сега, наредно, за да ги аплицираме, односно да се промени моделот согласно овие три селектирани линии, единствено треба да притиснеме Enter. Но пред да притиснеме Enter, внимавајте како ќе се променат триаголниците во околината на полилиниите, односно видите како ќе се промени овој триаголник, че ова линија ќе се заротира во правец на полилинијата, ова линија исто така, ова линија, односно ова страна на триаголник исто така ќе се заротира. Значи ако притиснеме Enter, ни појава порака што се случило и еве ги тие веќе се заротирани. А да видиме како и моделот се промени во однос на полилиниите. Еве во тој дел кој беше проблематичен и беше налик на овој дел тука. Сега веќе имаме јасно дефинирана горна и долна ивица на каскадата на моделот. На овој начин аплициравме
Brakeline, кој изврши поголема промена на моделот и немаше потреба да одиме точка по точка да, односно страна по страна на триаголник да вршиме промена.